Премиерно претставувајќи го радикалниот AMG Pure Speed, Мерцедес стартуваше со ексклузивната Mythos серија. Бескомпромисниот отворен автомобил со две седишта ќе ја зоврие крвта на сите, неодоливо потсетувајќи на дизајнот на легендарните тркачки модели на марката, тој кажува дека нуди најдиректен начин да се вкусат перформансите и забавата зад воланот. Отсуството на покривот и ветробранското стакло ги тера возачот и сопатникот во потполност да ја почувствуваат возбудата, да ја ценат брзината. Дури и кога стои, магепсува со фасцинантна безвременска силуета. Ниската и долга хауба, аеродинамички оптимизирана, има препознатлив нос, налик на муцкана ајкула, истакнат со широкиот всисник за воздух, натписот AMG и темната хромирана трикрака ѕвезда. Визуелната прецизност се одгледува и од малите делумно провидни дефлектори на предната и бочните страни, кои спречуваат турбуленциите да го нарушуваат мирот во возењето. Мускулестите рамења на задните тркала се претопуваат во елегантниот и широк заден дел, а остро дефинираните елементи од јаглеродни влакна даваат силен контраст, дополнет со исто така аеродинамички оптимизираниот поклопец на багажникот. Место предни столбови за безбедноста на патниците се грижи Halo системот, познат од Формула 1, а задниот спојлер ја менува својата положба во зависност од возењето. Внатрешноста со својата двобојна шема додава посебни акценти, а дизајнот на седиштата е инспириран од воздухот што струи околу возилото. Впечатлив детаљ е и аналогниот часовник поставен во средината на контролната табла во куќиште со облик на капак, чиј софистициран дизајн чини како тој да лебди. На патниците на располагање им се и две кациги со интерфон направени специјално за овој автомобил. Динамиката ја обезбедува 4-литарскиот битурбо мотор со 585 коњски сили, кој импресионира со максималните 315 и забрзување до 100 километри на час за 3,6 секунди. Производството е стриктно ограничено на 250 возила, а податоци за цената нема.